вчера во Битола беше одбележан светскиот ден на спомениците и локалитетите. Да погледнеме како течеше одбележувањето на овој ден. Во далечната 1983 година, на 22-та седница на Генералната конференција на УНЕСКО, 18 април е прогласен за Меѓународен ден на спомениците и локалитетите. Од тогаш секоја година традиционално се одбележува во 108 земји. Имено Битола како град со богато културно наследство, денеска преку промоција на икона од 19 век, го одбележа овој ден. Нашата установа, значи, достојно да го обележи овој ден и организира презентацијата на една исклучително вредна и ретка икона од семејството Лала, која што нашите екипи, стручни екипи, ја конзервира и реставрира. По презентацијата, таа икона ќе го најде своето место во музејската поставка на Завод и музеј Битола. Иконата била во собственост на битолското семејство Лала, која била откупена од страна на Министерството за култура на Република Македонија, пошто од страна на стручни лица истата била реставрирана и конзервирана. Има голема вредност и е многу ретка, а мотивот е Пресвета Богородица и воедно го символизира предстојниот празник градски селски Великден. Токму по повод светскиот ден на заштитата на културното наследство, мој денешен гостин е директорот на Заводот и музеј Битола, Зоран Алтипармаков. Добре дојовте и ви благодарам што ја прифативте поканата. Добре најдов и срекни великденски празници. Ви благодарам. Најнапред ќе започнеме со одбележувањето на овој ден. Со големо право можам да кажам дека го одбележуваме овој ден кога станува збор за Битола, која што располага со големо културно наследство, голем број на локалитети, голем број на споменици. Можеме ли да се пофалиме и да стоиме достојно пред светот кога станува збор за културното наследство? Секако дека можеме. Значи, точно е тоа што го реков, дека располагам со огромен број на споменици, на културата, споменички целини, археолошки локалитети. Единствено што малце што каскаме, што може да се речи, тоа е недостигот на средства. Соодносно, знаете, побогатите држави имаат поголеми капацитети, повеќе средства. Кај нас скромно, меѓутоа мислам дека сепак успеваме да стигнеме она што е најзначајно да го сочуваме и да створиме еден понатамошен концепт за идните генерации да се движат во тој правец, во заштитата. Ако во минатото постоеше еден сегмент дека културното наследство треба да биде видено, како од странски туристи, така и од домашни, тој сегмент некако затајуваше и се базираше само на онај дел посети училишни организирани од страна на учениците од некои училишта од Битола и од околината. Меѓутоа во последно време работите се менуваат. Се почесто ги имаме туристите во Битола, се почесто имаме посета на музеот, почесто гледаме туристи низ локалитетот на Хираклија. Каде се случи тој прелом, така да се изразам, да ги вратиме луѓето да го видат сето ова што? Додека бевме во рамките на она бивша Југославенска република, значи тогаш имавме огромен посет на туристи од бившите Југославенски републики, и тоа претежно беа на локалитетот Хираклија. Потоа имаше еден застој во целата работа, со распадот, знаете, со целата таа ситуација која што траеше едно десетлетие. И негде од кај 2001, значи започна како еден, можам да речам, нов бран, значи до тогаш во нашата музејска поставка негде туристите се бројаа негде на стотици, негде максимум до 1000 год. И со реконструкцијата и реставрацијата и конзервацијата на фасадите на улицата Маршал Тито, најнаш полека-полека започна сето тоа. Подоцна се реновира собата, спомен собата на Кемал Ататурк. И така полека започна, па сега, ви кажав, изминатата година достигнеме до бројка до 40.000 туристи. Ја имаме собата на Кемал Ататурк, го имаме локалитетот Хираклија. Меѓутоа имаме уште низа бројни локалитети за кои што верувам дека и битолчани многу малку знаат. Ќе го споменам Џепането, ќе го споменам студентскиот дом, самиот Широк сокак. Еве најново имаме нели кај оној спорен каменолом, бил камен археолошки наоѓалишта. Што се случува тука? Зошто граѓаните малку си ја познаваат историјата?
тоа е, знаете, како рекол секој, како еше она зборови, најмалку пророк во својото место, знаете. Може да се е тоа за нас некако обичаено. Ние тоа напомнавме во меѓународниот проект што го правиме заедно со французите денес. Ова е сега, ќе биде втора година, втора фаза, устваре. И ќе излези, значи, уште стои нешто објекти кои што ќе направиме интуитализација. Граѓаните не се свесни ни за чаршијата. Постоја ваша опасност како сите останати споменици на културата и таа да биде до максимум уништена, како што се уништи во сите други останати градови во Македонија, преостанаа само две чарши, кои што можат да се спомнат и кои што во својот урбанистички концепт и физичка структура наликуваат на чаршите, тоа е Скопската и Битолската. И граѓаните та и самата чаршија доживуваат како нешто вообичаено. Нешто и самото позарио секојдневно, знаете, кој ќе ги имате сите тие работи кога вас, тоа е затоа може би е таквата ситуација, тој парадокс, кај што имате околу вас огромен број на споменици, не ги чувствувате како нешто премногу вредно, премногу нешто значено, додека туристите се воодушевени со сето тоа што го гледаат околу нас. Ви кажав јас, многу луѓе малку знаат она што спомнавте, значи за археолошкиот локалитет Кале, надгоре, над бил камен, каде што е... Сега се вршат искупување во долниот дел, пред него, значи се уште не е загрозен, ние го известивме изведувачот. И се надевам дека ќе се придржува до сето тоа, известено управата. И тој локалитет е мощно интересен, затоа што ние сметавме дека во одреден период, тој се спомнува во хрониките уште од времето на Василий II, значи, сметаме дека во тој дел била и престолнината на Гаврило Радомир, значи, кој што бил совладател на Самуил, на својот татко Самуил, негде околу 20-тина години. После тука имаме Битолската плоча, со која што се потврдува 1000-годишното постоење на градот Битола. Многу малку градови може да се пофалат со такво нешто. Значи, ние имаме пишен документ. Битола е постар од 1000 години. На овие простори, значи, имаме локалитети од неолитот, значи, кај во близина на еврејските гробишта, после и на други места околу самиот град. Локалитетот Хераклија го напоменавме. Меѓутоа, тука имаме запис, каде што прв пат Битола се спомнува со своето име и како 1000-годишно постане. Ние се надеваме дека оваа година, нашето станува, со поддршка на Министерството на култура, ќе го одбележи тој јубилеј и така, ќе ми изрезвам, да. Како музеј, како национална установа всушност, не застанувате во онај дел на модернизирање на самиот музеј, не застанувате во онај дел на партнерство при соработките со надворешни лица. Во една прилика, тука, баш во ова студио, нели со Ирина Ружин, разговаравме за пристапноста на музеите. Значи, не ви се таргет група туристи кои што се, така да ги кажам, редовни, меѓутоа оние лица кои што имаат попречености, се трудите да ги внесете во самиот музеј преку тие изработка на релефни слики, тие модуларни предмети од поставките. Па, ние на сите туристи гледаме како да обезбедиме пристапност за сите. И за тие кои што можат нормално да пристапат до сите делови на музеја, и оние кои што зградата како стара, како објект споменик на културата, во својата изведба му представува како пречка. И ние сме единствената, мислам дека установа во Македонија, кој што успеавме да го надминиме тоа. Значи, обезбедивме опрема, значи, нашиот музеј во сите своји делови е пристапен за сите лица кои што имаат со пречки, значи, можеме слободно, значи, набавивме опрема и сето тоа, и единствено сме во Македонија кој што го направивме тоа. Знаете, лесно е на нова зграда да го направите пристапот за лицата со попреченост да стигнат до одредено место. Значи, ќе направите рампи. Меѓутоа, што се случува кога имате стара зграда, кој што е под заштита, кој што е под заштита интериерот, и вие мора да го обезбедите. Значи, најдовме начин, го направивме тоа и сега сме единствен објект во Македонија, предпоставувам, и малци на поширокиот простор кој што го обезбеди се до тоа. Ги имаме оние историски податоци со записи, ги имаме сведоштвата на, така да ги наречам, живи споменици кои што се видливи пред нас. Меѓутоа,
Каков е моментот за развој на онај меморијален туризам, кога знаеме нели во историјата Првата светска војна, Солунскиот фронт се случувале тука и посебно, ако не се лажам, Долна Нормандија, Франција се посебно заинтересирани за ваков вид на туризам. Се размислува ли за проширување на поставување видливи споменици на историјата? Не само тоа. Ние сега ќе биде некој такова најава, мислам дека е 90% потврдено. Значи од 6 до 9 јуни во нашата установа ќе се одржи меѓународна конференција за заштита. Каде што ќе бидат представници од Франција. Предпоставам дека и францускиот амбасадор, па се надевам дека ќе интензивираме соработката и ќе воспоставиме понатамошни правци. Тој туризам кој што кажувате вие мощно интересен. Значи тоа би било и малце интересно и за туристичките оператори на изградот. Значи добро е да се воспостави таа рута, да се натера тие туристи да дојдат тука, да бидат пречекани, да се возможи престој и да ја помина таа рута на фронтот кој што се заинтересира да ја видат, пошто не само што ќе го видат како фронтот како таков, него ќе се запознат со природните редкости и културното наследство на нашата земја. Мислам дека ќе биде доста интересно како идеја. Црковниот и манастирски туризам да го пати. И тој секако во истиот правец. Значи добро е еднаш ако дојдат туристи, помасовно доаѓање на туристи, како што имаме можеби во случајот во делот кај Охрид каде што го посетуваат. Од Македонија тие како од делот на црковен туризм е познат Охрид како град, знаете. Додека другиот дел на Македонија е помалку запоставен, мислам не запоставен од туристите, пошто тие не се познаени. Меѓутоа туроператорите, турите кои што ги нудат, добро е покрај она што дават понуда црковен и манастирски туризам за граѓаните на Македонија, да бидат запознаени странците. Значи, Битола се вклучи во таа линија, туристичка линија на туристите кои што доаѓаат и тие ги посетуваат, значи, Скопје, Охрид, Битола. Таа мрежа би требало да се расшири, а од наша страна имаме, значи, интерес како битолчани да расшириме, значи, ова наше локално подрачје. Да ги запознаеме со тие околни цркви и манастири кои што се во близина на Битола, кои што се специфични и кои што се разликуваат од делот на Охридското подрачје. Во една прилика можев да слушнам од Христо Палигора, кога зборуваше дека голем број на цркви кои што се распослани низ ова наше подрачје од докаде што фаќа нашиот регион, се оставени на забот на времето на луѓе кои што можат да извршат кражби, бидејќи се незаштитени, заради она иселување од самите села, како да постојат физички лица кои што може да се грижат за тој манастир. Што во тој случај, што може како установа вие да направите во тој дел, нели наспроти она реставрација, конзервација, заштита на самите цркви и манастири, бидејќи реално за се е потребно средства. Да. Доколку не постоја средствата, немаше ни црквата во Велушина да биде доведена до на ниво каде што е сега. Меѓутоа, покрај што е необходно време, потребни се и средства. Како се сноѓате со тој дел? Мора ли изборот да биде само Министерство за култура или постојат можности во смисла на тоа да се обезбедат преку одредени грантови средства со кои што може да се работи на ова поле? За сега Министерството за култура, јас тоа ви кажувам и уште од периодот на 2000-та година, е најголемиот инвеститор. И тој, како најголем инвеститор, практично и се покажа во текот се до овој период. И многу е мал бројот, знаете, на надворешни грантови, кои што ги имаат поддршка за конкретни активности на заштита на културното наследство, недвижно културно наследство. Па етек би рекол, не сум запознаен како се одвива во другите заводи низ Македонија, меѓутоа, ете примерот, например, конкретен беше на во Охрид, конкретна заштита на културно наследство, значи прави само фондот на Америчката амбасада. На други грантови, на други
донации, фондови кои што биле пристапни, претежно се движеле во, тоа ќе напоменам, во делот на ние софа активности, работилници, воркшопови, па состаноци, промоции. Доека ние, знаете, инсистираме на она што не е најпотребно. Во делот на вашето прашање, кај што рековте за овие нашите цркви, кои што се... не се работи реално, да кажеме, не се работи само за средствата. Значи, најголемиот проблем имаме зашто тие населби, рурални средини се напуштени. Значи, можеме ние да вложиме колку сакаме, меѓутоа сите тие се оставени без никој и без... имаме комплетно напуштени села. Значи, знам точно во одредени делови на Мариово, значи, воопшто ниту еден жител нема. Да постои барем еден жител некаде. И нешто може би ќе се надеваме дека тој ќе дојде и ќе се грижи, барем еднаш дневно ќе се посети објектот затворен. Меѓутоа, одредени места се комплетно и тотално напуштени. А нечесто се случува и некои манастири, па кои што се малце подалеку од селата, па можеме да сметаме дека тие ќе бидат видени од селаните само во одредени моменти. Кога може би празникот на манастирот? Да. Може би не и може да би не некој испаше на овци, па кога би се движел некој ни шумата, би видел и би приметил дека нешто се случува или така. За селото е реалност. Така, значи... тоа е по делот на манастирите и на црквите, каде што колку да се сака да се потрудиме да го направиме нешто, тоа сепак зависи од човечкиот фактор, како тоа понатаму ќе остане. А што е со офицерски? Значи, беше доста актуелно изминатиот период, овај го има, овај го има. Се префрлаше топката околу собствеността на самиот објект. Последната информација дека се работи на проектна документација, колку што знам јас. Да. Па, отприлика така е. Колку што сте вие запознаје, толку и ние. Значи, офицерски никогаш не беше во владение на... барем ние да се правим како корисник нашата установа. Ние имаме третман од занек како сите споменици на култура што се во градот. Офицерски мислам дека последно, значи тоа е и така, дека е во владение на Општина Битола. Општина Битола, колку сум запознаен, распиша тендер за изработка на проектна документација. Фирма го доби тендерот за изработка на проектна документација. Кои се раковите за изработка, не знам, не сум со тоа запознаен. И се надеваме дека со изработката на проектна документација, тие уште, тоа беше уште ланската година, со Општината одржавме заеднички состанок и му понудивме се што во нашата архива и цела наша стручна помош му понудивме. И така, мислам дека се ќе тече. Колку постојат можности да се направат одстапки од она што е самиот офицерски дом или домот на арма во однос на таа проектна документација? Постојат ли можности за измена на за некои модулации на самиот изглед и неговата функција не, и намената? Не, отприлика во режима заштита, значи изгледот не сме да се менува. Со посебен акцент на надворешниот изглед. Исто така и се однесува во делот на неговиот интериер, посебно на балската дворана, каде што е на горниот кат, каде се наоѓаше лустерот тој кој што беше донесен од и составен од офицерскиот дом во Скопје. Можно се во делот долу, пошто се направени известни измени кој функционираше ресторанот. Значи тука, меѓутоа, сето тоа, ние сме тука, значи како станува сме тука, па и ќе излеземе во пресрет на она, меѓутоа се во рамките на режимот за заштита кој што е пропишан. Иначе, значи, ако се интересирате за тоа дали некои поголеми одстапки, не. Пошто тоа е споменик на културата од првата категорија и така како таков и треба да остане. Прашањето го поставувам бидејќи секој кој што би сакал да инвестира, мора да има некаква корист од сето тоа. Да. Генерално, ако... Да. Кажете слово. Ме разбирате. Разбирам нешто од прилике словно, кажете да слово. Тоа ми е муабето, значи, ако некој направи некакви одстапки за да... Например, мислам конкретно. Нешто. Дали станува збор за визуелно, дали станува збор за функцијата на самиот објект кој што ќе го изработи тој проект на документација, да, може би ќе го задржи ликот му, меѓутоа внатре ќе биде ресторан. Пример, вела. Боред. Колку тоа е дозволиво да го правиме кога станува збор за
културно наследство, за споменик на култура, кој што би требало да има според мене, значи лајачки зборувам, одредена конкретна функција да се случува таму, пример, не знам, патронат на одредено училиште, одбележување на, не знам, државноста на земјата или градот Битола, која го одбележува. Режим на заштита е условен за тоа да се сочува она основен изглед, него, значи автентично на изгледот. И функцијата до некаде ограничена. Меѓутоа, бонус на тоа што рековте нас и толку кога беше она имаше случување некој знаете кој се случуваше дали ќе се промени собственоста, ќе се продаде. Од аспект на заштита нас тоа воопшто не интересира. Или некој објект припаѓа на одредена на приватно лице, на јавна установа, на било кој, дури на етничка, верска конфесија, тоа не е воопшто. Битен е од аспект на заштита објектот. Е се, може да се дозволи некоја функција, меѓутоа основно е тоа да не се нарушат неговиот изглед и неговата просторна организација. И функцијата се нормално која што ќе се бавува во него е до некаде ограничена. Значи, до некаде да му се значи да не се наруши интегритетот на споменик на културата. Ако не се лажам, во од десната страна на самиот офицерски дом постоеше објект, ресторан кој што важеше за диво градба, не, диво изграден објект кој што требаше да подлежи на рушење. Тоа е првиот момент што јас го знам. Дополнително нов момент што многу ми е интересен, а дворното место околу офицерскиот дом. Значи, таму имаме направено паркинг простор. Да. Колку е тоа во ред, дозволиво, исправно? Така, така. Тоа го направил некој на своја рака или може би има право на тоа? Не знам, затоа ме прашувам. Тоа е направено во... Значи, да почнеме со ресторанот парк. Ресторанот парк беше под офицерски дом. Значи, тоа затоа не би можел, тој е одамна направен. Значи, негде после... Мислам дека во периодот на 20-тите години нега. И како под офицерски дом, значи додека офицерите ги организираа своите балови во офицерски, тука беа под офицерите. Ние ги имаме тие информации и како така, тој значи постоеше уште од тогаш. И затоа не би можел да се појави како диво градба. Како диво градба би можел да се појави единствено ако е, се должи на неажурността во впишување во катастарските книги, значи тој си постоеше таму. Ние како станова за да му дадеме можност на офицерски уште во 2007 кога го изработивме лаборатор, мислам дека беше 2007 за офицерски дом, предложивме дека во делот од кај ресторанот парк па се надолу од значи да се возможи изградба и формирање на улична фасада со објекти, нешто како продолжение на Маршал Тито, на објектите од Маршал Тито, најте да продолжат во правец на семафорите. Значи во еден тесен појас, од 10 метри, колку што е ресторанот парк, докај семафорите и да завртат во Г, докај влезот на паркингот. Паркингот да се третира како внатрешна структура, која што е веќе постоечка и не е видлива од сите страни, значи да се возможи паркирање на тој дел. А од оваа страна да се возможи, значи, изработка на деловни објекти, кои што би функционирале, би носиле профит до градот и би помогнале во одржувањето на самиот офицерски дом. Во први почеток беше и таа идеја беше поздравена во обштинските органи. Како ќе се тера понатаму, не знам, тие имаја некои други идеи да се образува некој како поголем трговски центар, зашто ние не може, не бевме во можност да се дозволе. Зашто ние сметавме дека само на овој начин би можело нешто да се дозволе, значи целиот парк да остане. Единствено овде од спротив ракомотното градиште каде што е оградата, тука да се оформи една повторно како улица надолу која што слегува во правец на останатите објекти тука како што слегуваат према Рачекор, да се направат објекти со катност P+1 кои што ќе делуваат како деловни објекти. Обштината тоа би убирало кирија и сето тоа би се финансирало за на уштарб за одржување, пошто офицерски тоа е проблемот. Знаете, секој го добие
било кој да го добиете, при го доби општината. Проблемот на неговото одржување. Ке се направи, секој град Бакајнац ке се направи. Тоа што натаму со неговото одржување. Значи, вие мора константно да вложувате. Ако немате средства, а тоа е доста голем објект, ако немате средства вие да го одржувате објектот, полека, тоа ќе поиќе не пропаје. Затоа може да... Тоа ќе може да не беше и момент да се каже, што ако го добие некој приватник. Ако приватникот гледа интерес во него, биде обврзан со договор да го одржува, тоа е во некоја рака по-добро, отколку како сега што го гледаме дека пропаѓа. Да. Значи, и е предмет нели на вандалнично, постојано имаме нели влегување на странилица. Тоа е веќе сосема друго прашање, знаете, тоа е сосема друго тоа прашање не засега од сите страни. Ако земеме и со Джепането, и со Пецерскиот, и со другите. Тоа е за жал сликата, денешната слика на културното ниво на Битола, на денешните генерации. Градата слика во гледалото, кој што треба да си ја гледаме, и значи сите ние, нашите млади генерации да се погледнат во гледало. Значи, ние може да се замислуваме дека сме некој и нешто и ми тоа. Вистинската слика ние покажуваме самите пред себе. Како нашите дела. Белата фонтана ќе ја спомена во моментов, изминати ве. Фонтаната тоа што беше пред. Да, таа беше белата, сега бела, нема. Бела. Беше бела така, белузлава. Да, генерално, од графитите малко се мешаше бела. Имаме нов простор, токму пред Националното станова завод и музеј. Дали имавте некакви консултации кога се работеше на тој дел да бидете како стручни лица ангажирани? Од наша страна, ние имавме само дел да извршиме стручна контрола на проектната документација и да ги, усвари да ги дадеме заштита на конзерваторските услови и после да извршиме стручна контрола на проектот. Значи, тој простор е на Обштината и Обштината го реновираше, реконструираше на начинот како што сметаше. Од наша страна бе издадени заштитни конзерваторски услови, значи едната можност беше таа фонтана која што постоеше, комплетно да се реконструира и да се го врати оне свој стар сјај, ако некојаш кога го имала на самиот почеток. Ако не се лажам, таа е донација од Епинал, Франција? Како не, колку сум запознат, не, тоа е... Може да би јас ќе сгрешим, мислам дека од Полска негде, негде во 70-те години, беше донација како проект и како изведба, меѓутоа та никогаш не се направи она како што требаше да биде. Во глобала, негде 80-90% може би го направи она лик, тие бетонски деди што беа краци, тие, тоа беше тоа, меѓутоа требаше во средината да има нешто како суплексиглас, така. Не го доби никогаш свој вистински лик. Тоа е колку што сме ние запознати. На наша страна ние ги издадовме заштитно конзерваторските услови, значи едното беше тоа да се таа реконструира, да го врати својот првобитен лик како што го имало во 70-тите, да се одржува. И другото беше ако општината планира нешто сосема друго, тоа да не му пречи и да не го наруши пристапниот дел на нашиот објект. Тоа беше од наш аспект. На голема, како да се изразам, на големо се работи на следување на џамиите низ Битола. Значи, ја имаме Исак џамија, која што е во центарот на градот, да. И гледаме дека таму има и партерно уредување на самото двориште. Каква е вашата соработка во однос на муфтиството при работата? Имате ли консултации или си работат онака како што тие сметаат дека да прават, бидејќи станува спор за нешто што е на наше тло? Имаме консултација, меѓутоа, како што реков, си работат. Да. Значи, тоа е вистината, значи, од наша страна, значи, немаат не можете ли да влијаете? На... Ние се обидовме, мислам, му кажавме кои се законските, која е законската регулатива. Знаете, тоа не се работи само за џамијето, се работи за сите објекти и изграда, значи. Постои една процедура, како да речем и вие некој објект, нешто кој го правите, кој што е во старото градско јадро, тој се обраќате до надлежните институции кои што ја дават услови и воз основа на тие услови се работува проектна документација, после се врши стручна контрола на таа проектна документација, се добива конзерваторско одобрение и одобрение за градба. Во случаите
како што е овде, се добива одобрение од страна на Министерството, од Министерството за транспорт и врски. Како може Министерството за транспорт и врски, кога станува збор за нешто што е... Споменик на културата во прва категорија. Што во овој случај, имаме ли отстапки во тие работења? Од наша страна, значи, не се спочитувани заштитно-конзерваторските услови. Не се. Имаме и џамија, која што е навистина еден интересен објект, кога станува збор за... Да, тука веќе Министерството за култура. И во случаите, то преска што прашувавте, значи, во случај кога се работи, значи, има одредени делови, каде што кога се работи на тековно одржување на објекти, кои имаме конзервација и реставрација на фасадите, тогаш објектите ма одат со конзерваторско одобрение, како што одеа предходно. Значи, на самата џамија додека се работеше, тогаш, во тие моменти, значи, го имаме тоа. Меѓутоа, ако се работи на останати објекти, тогаш веќе мора да си подлежат на дозволи. А кај нас имаме, значи, случај, има Министерство за култура, ги работи на тековно одржување на објектот. Докаде сме со безистенот? Безистенот гледате веќе, да, и безистенот и џамијата. Мислам, џамијата ќе се види кога ќе се тргне скелето и целата таа заштитна ограда. Ние, како што кажав, уште изминатата година, тоа напоменав, дека работиме со традиционални техники и материјали и го враќаме автентичниот изглед на џамијата како што изгледаше. Е, се, во другите случаи, повторно работа, мислам дека и таму се автентични. Меѓутоа, тоа не е автентичниот изглед. Ако се сеќавате, ако ги погледнете сликите на... Значи, не е интенцијата кој ќе работите на некој споменик на културата или било како да го направите побав од што беше. Него треба да му го вратите... Она што е основно во заштитата е да го вратите ликот како што тој изгледал порано. Да работите со стари материјали и да му го вратите оној лик кој што тој го изгубил поратом. Значи, на Јени Џамија се виде дека во делот на тамбурот горе и кога се направи тремот, поради што имаја проблеми на протекување, предпоставуваме во тој период, стариот малтер го прикрија со нов малтер комплетно, значи горе во горниот дел беше прикриен. И ние, кога изработувавме проектната документација, сметавме дека и тамбурот горе на джамијата, во горниот појас, е направен со иста она фасадна обликовна декорација, како што е долу. Мито во горниот дел се покажа дека постојат само хоризонтални редови на тула и тие се ги гледат. Потоа се појави дека на лаците на надпрозорците се имаше бојена декорација, која што исто така ќе ја вратиме. И џамијата малце ќе изгледа поинако од сликите, меѓутоа сето тоа го имам подкрепено со во текот на кој се појави во текот на истражувањата. Во текот на самата работа, додека не го обивме малтерот, ние не бевме свесни за тие сознаја, пошто никој се немаше качено. И проектот го направивме по предпоставка дека како што било долу, така терело и горе, меѓутоа доби сосема некој друг клик. Ке се навратам на старата битолска чаршија, каде што своја време од муфтиството имаше најава дека со денационализацијата, голем дел од објектите, се вратени во, во нивно владение и дека во наредниот период, предпоставувам повторно со ТИКА, фирмата која што ги работеше и Хајдар Кајди и Исак Џамија, дека ќе работат на еден нов проект кој што ќе го опфати цел тој дел од Дуќани со кој што располагаат и ќе враќаат автентичен лик на некогашната чаршија. Тоа не радува, мислам, ако се одвиваат работите во тој правец и ние тоа го поддржуваме. Ја знам дека тие ќе работат на џамијата кој што во пазарот исто Хаджи Махмуд Бе. Да. Тоа е тој дел каде што добиле и Дуќани. Тоа е тој дел, значи тука беше еден комплекс, значи на верски школи, кој што потекна од тој период, се таму се наоѓа ова бар чаршија, мислам, дека. И тој е цел комплекс кој што припаѓал на џамијата и не радува дека. Меѓутоа, нашата интенција, како секогаш, значи да се врати она што е автентичниот изглед на сите тие објекти
и да изгледа како што изгледало порано. Зошто и тоа е исто интересен објект джамијата и тие во внатрешност објектите, тие се сите од камен изградени, со убави сводови, така. Курбинова. Курбинова, да. Каква е состојбата? Курбинова, значи, ова година планираме да се интензивираат работите, така одредивме со нашиот оперативен план. Значи, сега архитектурата е, проектот за архитектурата најави уште лански, значи, тај беше завршен, сега ќе одиме на градежно-конструктивниот проект, кој што се изработува, тој ќе се заврши, меѓутоа, за тој период, ние додека се бркаат овој дел на дозволе, ја обезбедавме внатрешноста, значи зидното сликарство го обезбедивме, направивме внатрешна скила и ќе може да се започне, значи со конзервација и реставрација на зидното сликарство во црквата. Оно што е практично највредно што се споменува во светската во историјата на светската уметност како највредно на Курбинова. Значи тука не се третира толку архитектурата, него се третира тоа и Курбинова како еден бисер на уметноста која што од овие простори. И сега ние ќе го направиме, значи, конзервација и реставрација на зидното сликарство. После тоа зидно сликарство ќе го обезбедиме, додека течат сите овие дозволи, добивање на дозволи, и после ќе се зафатиме што она што е, што кажав јас, и најстрашно и најопасно во изградбата, тоа е делот на архитектурата и градежно-конструктивниот проект. Значи, воспоставивме соработка со ИЗИС, стручни лица од таму, ги ангажиравме, имавме и комуникација само со врвни институции. ИЗИС беше и градежно-техничкиот, градежниот факултет од Скопје. Меѓутоа, пошто беше започната соработката со ИЗИС, со одредени лица, така и продолжихме. И така, мислам дека ќе... Со ни археолошки пронајдоци во... Тие ќе продолжат, тие ќе продолжат понатаму. Значи, тие ќе се како некои наредни фази. Значи, сега оваа година ние додиме на тоа заштита, конзервација и реставрација на зидното сликарство, она што е најважно, да ги консолидираме фреските, да се заштитат, да може после непречено да се работи, па после ќе одиме на, значи кога ќе после црквата да го добие онај вистински лик кој што го имала претходно, да го вратиме автентичниот, па се надеваме после со археологија полека да слегуваме, да ги отвораме надолу по линијата сондите кои што беа долу, да видиме, да стекнеме сознание. Значи, предпостуваме дека тој објект, таа црква е само еден дел од еден комплекс. Па да видиме како ќе се до тоа. Ова е долгорочно, значи дека може да се случува многу-многу години, додека заврши целиот проект. И само уште е джепането. Што правиме со него? Дали постои можност за некоја најава за негова заштита, реставрација, конзервација, бидејќи голем број на граѓани во тој дел, бидејќи често шетаат на тој дел, знаат да влезат натре, меѓутоа и да направат зијан. Па тие што мислат да направат зијан, ти идат за тоа да направат зијан, а другите што шетаат. Тоа е штета, мислам. Мора еднаш, не само за него, јас тоа реков, треба да се стави крај еднаш на вандалско и криминално однесување. Значи, не сме, кај нас, почнувајќи од Лустеро, со офицерски, со разни многу, значи, не сме так, кај нас премногу се дозволува, што не е недозволиво ни една земја во свету. Мислам, едино да ги фатима не земја од третиот свет. И штета што ние натаму упорно се трудиме да покажеме дека таму припаѓаме, не припаѓаме, ние сме дел во Европа. Во делот на джепането, ние сме со план сега до изработен лаборатот, испратен на Министерство, чекаме дозвола и прогласување на споменик на културата од прва категорија, и тоа со самото донесување на предлогот, тој веќе е ставен во таа функција. Како станува сега, пошто го немаме се уште тој официален статус, значи не можевме да бараме пари од Министерството за култура, меѓутоа сега моментално имаше еден повик од Светска банка, кој за жал не учествувавме, ние сакавме заедно кооперативно со Општина Битола, меѓутоа Општината имаше некои други приоритети за цртано и не можеше да не поддржи, значи грантот беше
би се рекло солиден, ако го припремевме добро, значи ќе се добија негде милион, ако учествувавме на него милион, самостојно беше милион евра како институција, а заедно за чеки со општината 3 милиони. И тоа не успеавме. Сега во септември ќе има втор повик, се надеваме дека ќе воспоставиме соработка, ќе се пробуди можеби интереси на општината, ако не ќе бараме некои нови партнери. И на тој начин планираме да направиме некаква негова идна перспектива, значи да се направи конзервација, реставрација на објектите, реконструкција и да им се даде една функција. Значи имаме идеи што би можело да бидат тие простори дури со јавно-приватно партнерство, да се изнајмуваат тие простори. Значи, знаете, тоа е еден прекрасен простор, ако сте биле таму. Да, да, го се посвечам. Значи, тоа може да се... да живее тој простор. Сигурно, барем во оние месеци, ако не во зимските, па и во зимските може и понатаму, како еден и туристички нов пункт на градот, каде што ќе го посетуваат туристи, па може би да престојуваат таму, па да постои ресторан на национална кујна, па тука да се одржуваат, знаете, колони и сите овие што ги имаме, да гостуваат, да се организираат изложби, концерти, филмски, театарски представи. Сето тоа ние би можеле таму во тој дел. Значи, нужно е тој објект да функционира, пошто знаете колку е убав тој дел на градот и на Битола, значи, и добро би било да функционира. Да, само. Колку да се уништува. А сега сме ставени во ситуација, не знам, размислуваме, дали да направиме да ги задзидаме тие влезовите. Може да се случи и тоа не е никако, не знам. Знаете, ова барате начин како вие да реагирате, каде што другите институции не реагират, вие се правите нешто, па и тоа не е во ред, знаете, да изадзидате влезовите. Така, меѓутоа, еве, ако Министерството за внатрешни работи не презема ништо по одредена дојава, некогаш може би е необходно таква интервенција да се направи. Изложбината дејност на Битолскиот музеј отпочна изминатиот период. Имавме прикажување на врвни дела во изминатиот период. А како сте задоволен од меѓународната соработка кога станува збор за ваквата дејност на музејот? Па имаме таа, да. Мислам дека сме доста. Цело време и сме преокупирани, значи, воспоставивме, кога дојдов јас, воспоставивме една принципна работење, значи нашите објекти, магазата и малата сала, веќе и официјално, и Хираклеја исто така, и издаваме како простор на кој што можат да се одвиваат одредени културни манифестации, изложби. За сега не сме имале нешто како представи, меѓутоа, зошто и да не. Мислам, може да се... Пошто тоа ни е, знаете, како дополнителен начин на функционирање, наѓање на плюс средства, кои што ни се потребни. Имаме доста, прекупирани сме цело време. Сега имавме најава, значи, ќе доаѓаат изложба со холандскиот амбасадор сега брзо. Значи, цел период сме заангажирани. Значи нема дека немаме ангажмент. И стално кога некој ни бара салата или магазата, тоа што се договараме, префрламе термини. Имаме најава дека ќе доаѓаат турски уметници од Анталија, колоните, да не зборуваме. Значи континуирано, постојано. Посебно сега, значи во делот кој како што се подобруваат временските услови, изгледа тогаш е најголем интерес на луѓето и така не ги бараат. Значи така, Зоран, јас ви посакувам успех во вашето работење на секоја од овие полиња кои што ги споменавме, нели, онај меморијален туризам и црковниот, манастирскиот и останатите. Се надевам дека состојбата во државата ќе се подобри за сите, така да можат работите гладко да почнат да се течат. И како медиум сме секогаш тука да ве поддржиме во нашето го работите и секако да ја информираме јавноста. Ви благодарам многу, ви благодарам и на поканата уште еднаш. Тука сме и ние кога што сакате, повелете и посетете не и се најубава во вашата работа. Благодарам уште еднаш, а ние почитувани гледачи продолжуваме понатаму.